Почитувани граѓани, денеска сме овде во Тетово, заедно со нашите носители на листа, Билјал Касами и Фаница, заедно и со кандидатите кои што се заедно со нас на листата, но во присуство и на раководните луѓе од Здравен дом од Тетово. Инвестицијата во Здравен дом во Тетово е еден од многуте примери за нашата посветеност за развој и унапредување на здравствениот систем, за тоа што е направено во делот на опремата. Обезбедени се средства за реконструкција на овие стари бараки кои што ги гледаме после нас, 50 години стари, кои никогаш досега не биле реконструирани. По реконструкцијата предвидено е да се обнови и застарениот инвентар во службите за вакцинација и систематски прегледи. Во изминатите 3 години ги подобривме условите во над 30 јавно-здравствени установи и инвестиравме во набавка на нова, современа медицинска опрема. Ги зголемивме и платите на лекарите специјалисти, на медицинските сестри, но и на помошно-техничкиот персонал во јавното здравство. Со тоа го подигнавме нивото на здравствена заштита за пациентите и овозможивме подобри услови за работа за нашите здравствени работници, кои денес се целосно мотивирани во борбата против коронавирусот. Не застануваме тука. Во следниот мандат обезбедуваме уште повеќе инвестиции во здравството, за уште подобар здравствен систем. Платите во здравството ги зголемуваме за 40 одсто до 2024 година, односно по 10 одсто секоја наредна година. 33 милиони евра вложуваме во оделенија за интензивна нега, за нивната модернизација и набавка на современа опрема. Овде во Тетово набавуваме современа медицинска опрема за потребите и на ургентниот центар. Набавуваме и нови 70 возила за итна медицинска помош. Нема компромиси за заштита на јавното здравје. Како и досега, продолжуваме да инвестираме во здравството, да ги подобруваме условите за работа и да ја унапредуваме здравствената заштита. Тоа ќе го правиме уште повеќе и уште подобро, затоа што знаеме, затоа што можеме и затоа што сме заедно. Благодарам.